Одиме понатаму, слушајте ваши коментари, слушајте ваши размислувања, само момент, реѓа. Вели, дали мислите дека треба да се примат мигранти во Македонија? Ова имаме тема, ве молам, на темата зборувајте, не за ова. Реѓа, ве молам, реѓа, имаме гледач. Ало, добро вечер, кој не се јавува? За која тема, тоа ќе каже, каква кампања очекувате? Темата почна предизборна кампања за локалните избори, да. Каква кампања очекуваме? Да. Јас очекувам многу фер кампања од сите страни. Да. Од ВМРО, од СДС, од албанските страни исто така. Орце Николовски го поддржувам највеќе. Мислите Орце Георгиевски? Да. Добро, понатаму зборувајте. Кога не помина добро, не помина добро во претрес кај Ландов. Да. Тоа ми се допадна. Да. Има некои добри идеи, ама не се добри. Да. Во однос на изборите во Кисела Вода. Да. Се надевам дека ќе победи најдобриот. Да. Исто така, многу ми е мило за во Аеродром. Се надевам дека ќе победи само најдобриот. Да. Поздрав до вас. Поздрав. Дали имате некое прашање за Немаме прашање. Имајте лека ноќ и пријатно. Довидување. Еде, почитувани пријатели, пријателки, ни се јави гледач од Скопје, поздрав за гледачите од Скопје. Одиме понатаму, слушајте ваши коментари, слушајте ваши размислувања, вели Бојан Димовски, која е темата? Темата е почна предизборната кампања, каква кампања очекувате? Имаме гледач, имаме уште еден гледач. Ало, добро вечер, кој не се јавува? Добро вечер, кој не се јавува? Се јавувам од Скопје. Од Скопје, за кој, што ќе кажете за темата? Па, за локални избори, така? Да, да. Каква кампања очекувате? Како и секогаш. Да. Па, значи. Зборувајте. Да. Таму, овие од ВМРО гласаат, зимаат пари, бугарски воз, едно ливче 15 души. Така бе. Па, вие мислите така, зборувајте, зборувајте. Е, така, овие од СДСМ. Да. Тука има еден кафич во Кисела Вода, СДСМ-овски. Да. Таму ги собираат. Има друг кафич само за ВМРОвци. Да. И пред една недела се расправаат, се тепаат кој да го земе кафичот. Сега дали тоа во ред, пред избори се прави? Дали мислите дека е во ред? Дали мислите дека е во ред вие тоа да се прави? Па не е во ред, како во ред. Ќе си искачат главата за еден кафич. Па кај сакаш седи таму, пи, да, ВМРО, за СДС, кој те ебе. Така е. Така ли? Така е. Што сега? Овие што се независни кандидати, што ќе прават? Горан Марковски, да, тој професор се прави будала, да, таму ќе го чистел Скопје, а овој таму да нема нека го чисти. Да, да. Што? Две, три недели ѓубре не доаѓа да собира. Тура мене у ВЦ-то каде го собира меѓу другото. Да ве прашам, што мислите за кандидатите за Скопје? Што мислите? Орце Ѓоргиев, Орце Ѓоргиев, како и до сега, само ќе краде. Да. Како што се знае, пред овие 4 години, ништо не направи. Шахтите со најлони ги затвара и со картони. Да. Овие од СДС, кој ги ебе тие веќе. Да. Е, тоа мислам. Толку? Ќе победи, ќе победи некој независен кандидат. Добро. Ова е ваше размислување. Ајде, Ова, имајте лека ноќ и пријатно. И исто и ти, исто и ти. Еде, почитувани гледачи, ни се јава, почитувани пријатели, пријателки, ни се јави гледач од Скопје, поздрав за сите Скопјани кои следат оваа програма. Одиме понатаму, слушајте ваши коментари, слушајте ваши размислувања, само момент. Имаме коментари, имаме огромни коментари на YouTube, само момент. Славо се слуша гледачот. Има друг коментар, има друг гледач. Ајде, реќа. Добро.